Писмата се трајна цивилизациска придобивка. Својвиден видлив јазик против заборавот. Како извор, писмото помага да се овековечи изговорениот, но и помислениот збор од памтивека до нашево современие. Старите народи без писма, кои за себе не оставиле никакви писмени сведоштва, а и не биле споменати од други, исчезнале од историјата и биле заборавени засекогаш. Мисионерската духовна и просветителска дејност на светите Кирил и Методиј Солунски во втората половина на деветиот век означувала ширење на словенска цивилизациска свест, а резултатите од неа ја афирмирале третата христијанска јазична култура во Европа, словенската, веднаш по латинската и по византиско-грчката. Светите браќа Солунски го стандардизирале првиот книжевен старословенски јазик, во чија што основа влегле македонските словенски говори од околината на Солун. Стандардизацијата на старословенскиот книжевен јазик подразбирала и решавање на словенското азбучно прашање. Се претпоставува дека светите Кирил и Методиј го направиле првиот обид за некакво устројство на словенско писмо по примерот на византиското при така наречената Брегалничка мисија во 855 година во тогашното словенско кнежество на Свети Методиј. Но заради политичкиот и воениот крах на мисијата, овој словенски просветителски процес останал недореализиран. Процесите на афирмација на словенската цивилизациска свест и на словенската писменост се реализирале во времето на Моравската мисија 863 година, 885, а при подготовките за истата, светите браќа ја устроиле првата и оригинална словенска азбука, глаголицата. Ова прво словенско писмо било применето во писмената практика, најпрво во Моравија и во Рим, а по прогонувањето на Кирило-Методиевите ученици, тоа главно се втемелило во Охридската книжевна школа на светите Климент и Наум Охридски и по делови на средновековна Хрватска. Пред Преславскиот собор во 893 година, бугарскиот владетел Симеон го отворил новото словенско азбучно прашање, при што се иницирала реформа за повторна кодификација на словенското писмо, различно од глаголицата. Се зела предвид сѐ уште неустроената форма на кирилицата како поранешно нереализирано азбучно искуство од Брегалничката мисија. Новото словенско писмо, кирилицата, се устроило врз основа на византиското унцијално писмо, дополнето со знаци, букви, карактеристични за гласовниот систем на словенските јазици. Секоја буква има свое име. Аз, буки, вјади, глаголи, добро, ест, живјате и така натаму. Официјалното устројство на кирилицата му била доверена на Кирило-Методиевиот ученик, епископ Константин Презвитер. Светите Климент и Наум на овој чин гледале како отстапување од изворните кирило-методиевски идеи на Моравската мисија, при што тие се повлекле во Свети Климентовата епископија, и таму го афирмирале и го развиле Охридскиот духовен и книжевен центар со примена на глаголицата во писменоста. Сепак, во самото проникнување од развојот на словенската писменост во периодот меѓу 10-тиот и 11-тиот век, во Македонија кирилицата се употребувала паралелно со глаголицата. За тоа сведочат сочуваните писмени споменици со глаголско и со кирилично писмо. Од 12-тиот век наваму, во македонската писмена традиција почнала помасовно да се применува старословенската кирилица. Ваквата писмена практика се идентификува како вообичаена во наредниот развој на македонското книжевно наследство, дури и при преродбата во 19-тиот век. Во Македонија се пронајдени и стари епиграфски споменици, пишувани со кирилица, што потекнуваат уште од 10-тиот и 11-тиот век. Самуиловата плоча од 993 година, Варошкиот натпис од 996 година, Битолскиот натпис од 1016, 1017 година и други. Бројни се и натписите по македонските средновековни цркви и манастири, пишувани со кирилично старословенско писмо. Веќе и првите печатени книги од 16-тиот век наваму биле пишувани со истото кирилично писмо. Во книгата за македонските работи, 1903 година, заложбите на Крсте Петков Мисирков беа кодификацијата на посебниот литературен македонски јазик да се спроведе со македонска кирилична азбука. Старословенската кирилица стана и основа при кодификацијата на современите словенски кирилични азбуки: руската, украинската, белоруската, српската, бугарската, македонската. При прогласувањето на современата македонска држава во рамките на Федерална народна Југославија на 2 август 1944 година, во службената употреба се официјализираа македонскиот јазик и македонското кирилично писмо. На 3 мај 1945 година, Државната комисија за јазик и правопис донесе резолуција по прашањето на македонската азбука, а по два дена во весникот Нова Македонија се објави новокодифицираната македонска кирилична азбука со 31 буква, градена според фонетскиот принцип за секој глас по една буква. Повеќе од шест децении Современиот македонски јазик и македонската кирилица се изучуваат и се истражуваат на многу универзитети и научни центри ширум светот, а што е и најподатливо, на современ македонски јазик и со македонска кирилица се напишале, се превеле и се прочитале престижни научни, историски и книжевни дела.